Оптимизмот што го влеваше продажбата на возила минатата година како да слабее. Проценките за тековната година не се толку розеви, а веќе се јавува нова криза во светската индустрија, поттикната повторно од потешкотиите во ланецот на снабдување, поточно од бродскиот транспорт. Терористичките напади на товарните бродови во Црвеното море повторно ги принудија производителите за прекин на производството на покус рок. Тоа како да не ги плаше кинеските марки кои подготвуваат силно присуство на светските пазари. Господарот на прстените ја покори пустињата со победата на најтешкото рели на планетата Дакар. Таму за прв пат победуваше со својот Audi RS-Q e-tron. Во Македонија пристигна знаменосецот на батериските електрични возила од Волфсбург. Во Порше Македонија изложен е Volkswagen ID7. Започнуваме со вестите. Соочувајќи се со континуирано опаѓање на продажбата во Кина, General Motors одлучи од годинава таму да ги понуди возилата од својата марка GMC, а идната ќе следи освојувањето на Австралија и Нов Зеланд. Освен општите одредби дека со ова ќе се засилат бројките што ги остваруваат некогаш најголемиот производител на возила во светот, некои конкретни очекувања не се објавени. Овој потек сепак јасно кажува дека после години дефанзива General Motors повторно ги активира своите интернационални амбиции, меѓу кои Европа сигурно ќе има значајно место. Освен можеби Хамер од GMC не треба да очекуваме ништо друго, но затоа на купувачите на стариот континент сигурно ќе им бидат понудени моделите на Chevrolet и Cadillac. Електричните возила што ќе се продаваат во Европската Унија од февруари 2027 година ќе мора да имаат пасош за батериите. Во него треба да бидат наведени детали за изворите и други податоци за суровините од кои тие се направени, но и информации за перформансите и издржливоста. Европските регулатори се уште немаат одлучено кои точно податоци мора да ги содржи овој пасош, за што е формиран конзорциум од повеќе институции и компании. Програмата е финансирана од Германското федерално министерство за економски прашања и климатски активности и во неа свое учество имаат неколку производители на возила. Во моментот се разгледува предлогот кој опфаќа околу 90 информации во 7 категории, од општите податоци за батериите и производителот преку сертификатите дека ги исполнуваат прописите до длабинската анализа на синџирот на снабдување. Според првичните анализи се очекува издавањето на овој пасош да чини помеѓу 7 и 13 евра, но не секој ќе има пристап до сите податоци. Производителите на возила ќе имаат на увид се, а купувачите само основните и поедноставени информации. Сакајќи да ги истакне предностите на својот 4x4 погон, Nissan подготви специјална изведба на X-Trail на кого тркалата му се заменети со гасеници. Возилото во целост е прилагодено за возење по снег со намера да им се олесни работата на планинските спасувачки служби. Во интериерот се среќава бројна опрема за оваа намена заради што задните седишта се извадени за да се добие простор за медицинско лице, потребните материјали за прва помош и транспорт на
носилка за повредени. Има место и за дрон и бројна комуникацијска и навигацијска опрема, а на покривот е монтиран специјален багажник со се што е потребно за евакуација при спасување. Во тоа ќе помогнат мокните рефлектори и витлото со цврсти куки за извлекување. Шасијата е засилена, а погонскиот систем кој се состои од два електромотора само делумно е модификуван. Додека ние во Европа ја чекаме третата генерација на Duster, претходната во Бразил доживеа редизајн. Добивајќи погруб, но и помодерен изглед, овој модел кој таму се продава под знакот на Рено, се уште ги привлекува купувачите со својата издржлива механика. Изменети се светлата напред и назад, браникот доби помасивен изглед, а заштитните облоги на тркалата, на праговите и вратите се истакнати. Кабината е малку пософистицирана и не наликува премногу на она што ние го знаеме како Dacia Duster. Во неа се среќава трендовска опрема како што е мултимедиски систем со екран чувствителен на допир, задна камера и темпомат, а има и 6 воздушни перници. Техниката не е променета и возилото и понатаму ќе се нуди со 1,6 литарски атмосферски и 1,3 литарски турбомотори кои работат на етанол и развиваат 120, односно 170 конски сили. Трансмисијата е 5-степена мануелна или вариоматска, а погонот само на предните тркала. Цената на овој модел во Бразил стартува од 23.000 евра. Европската асоциација на автомобилски производители излезе со официјалните бројки за продажбата на нови возила во 2023 година. Во нив нема некои изненадувања бидејќи трендовите беа познати од порано. Пазарот во 30 на земји кои се следат вкупно порасна за 13,7% на скоро 13 милиони единици. Зголемување има скоро секаде, најмногу кај големите пазари Германија, Франција, Италија, Шпанија и Велика Британија. Како што знаеме, учеството на електрични возила ги надмина дизелите, добро се држат и стандардните хибриди, додека продажбата на возилата со плагин системи забележа благо опаѓање. Односот на силите меѓу марките повеќе или помалку остана непроменет. На врвот секако е Volkswagen, следен од Stellantis и Renault. Највисок пораст од скоро 57% оствари Tesla, чиј модел Y стана најпродавен нов автомобил во Европа. Од останатите се издвојува и ланскиот бестселер Dacia Sandero, додека деценискиот владетел Volkswagen Golf падна на 7-та позиција. За да го испрати достојно Huracan, чие производство се ближи кон крај, Lamborghini за неговите собственици организираше епско патување во матичната му земја. Колоната во која се најдоа сите верзии на суперспортскиот, вклучувајќи ги и Evo Spider, Sterato, Tecnica и STO, тргна од Болоња и поминувајќи низ едни од најубавите предели во Италија, стигна до седиштето на компанијата. Придружник им беше резкиот звук на мотните V10 машини кои го направија Huracan толку популарен. И покрај 10 годишната старост и почетната цена од 240.000 евра, лани од него беа продадени 4.000 примероци. Lamborghini се уште работи на неговиот наследник, кој како што знаеме од порано ќе има V8 агрегат со 2 турбокомпресора. Не е точно познато кој, но веројатно ќе биде 4-литарскиот кој се среќава кај Urus. За вистински перформанси заедно со него ќе бидат ангажирани најмалку 2 електромотора слични на оние кои ги има предстојниот Revuelto. Точниот датум кога новитетот ќе биде представен засега се чува во тајност.
Првото батериско електрично возило на компанијата што ќе се произведува и е наменето за Европа требаше да биде на пазарот пред крајот на минатата година, но почетокот на производството беше одложен поради надградувањето според новите европски стандарди за батерии. Првите примероци на Explorer, како што објави производителот, ќе бидат испорачани на клиентите во август, со цел да го забрза воведувањето на електрични возила во Европа. Синиот овал има индустриско партнерство со Volkswagen Group. Explorer ја користи платформата MEB и е технолошки близнак со Volkswagen ID4. Ford ќе го произведува кросоверот во Келн. Во истата фабрика на крајот на годинава ќе почне да се произведува братот на Explorer во купе интерпретација кој ќе ја дели основата со Volkswagen ID5. Сигурно имаш прашање. Како? Како можеш да поминеш 400 километри за само 300 денари? Размислуваш? Се обидуваш да веруваш. Со Volkswagen ID3, ID4 и ID5 ги имаш сите одговори. Денес техниката прави чуда. Електричното станува неверојатно привлечно. Одбери Volkswagen ID и доби пакет за 30 бесплатни полнења на турбополначите во Porsche Македонија. Volkswagen. Porsche Македонија. Метрополис, број 1 радио мрежа. Кога ќе ве привлече нешто, а не знаете зошто. Во тој момент како некој да зборува со тебе. Запознај го новиот 408, со дизајн кој завидува повеќе отколку што очите можат да восприемат. Алюр и страст од секој агол. Тоа што вистински зборува со нас е нашиот внатрешен глас кој страстно шепти од нашата душа. Алюринг, новиот Peugeot 408. Само неколку месеци по почетокот на продажбата во Европа, модерниот електричен седан Volkswagen ID7 е представен на македонската јавност. Со тоа, Porsche Македонија ја потврдува лидерската улога во промовирањето на електричните возила во нашата држава. Осем увозот на електрични возила и нивно одржување, оваа компанија има инсталирани 3 брзи полначи за своите клиенти во кругот на импортерскиот центар и располага со респектабилна мрежа на точки за полнење низ Македонија. Тоа е добра основа за градење на одржлива електроиднина. Со други зборови, знаменосецот ID7 доаѓа на добро утабан терен. На веќе од домакените Volkswagen ID3, ID4 и ID5 им се придружува знаменосецот ID7. Уште пред неговото официјално представување, многумина веќе му го дадоа прекарот електричен Passat, но оваа лимузина е повеќе од тоа. Скроена е да биде просторна, комотна и да има голем дострел. Атрактивниот дизајн укажува дека ерата на експериментирање во формите на каросериите на електричните автомобили заврши, барем за моделите на Volkswagen. Неполни 5 метри долгата лимузина не се разликува во филозофијата на класичниот дизајн и од него одскокнува само со светлосните детали и искористеноста на просторот. Воедно аеродинамиката е донесена на повисоко ниво, што овозможува на батеријата од 77 киловат-часови да обезбеди автономија од 620 км според WLTP циклусот на возење. Премиерно изложените примероци се со погон на задните тркала и мотор од 286 конски сили, што е доволно спринтот од мирување до 100 км на час да се совлада за солидни 8,5 секунди. Максималната брзина е ограничена на 160 км на час.
Посилната изведба со 2 електромотори и поголема батерија и погон на сите тркала е најавена кон средината на годинава. Силната страна на ID7 е чувството што го пружа на возачот и патниците. Меѓускиното растојание од 2969 мм е гаранција за раскошен внатрешен простор и багажник од 532 литри. Volkswagen ID7 е вистинска ризница на електроника и асистенти на возачот со цел да обезбеди безгрижно користење во градски услови на возење и на маратонски делници. Затоа, од посебна корист е можноста на брз полнач од 125 кW за 38 минути да ја наполни батеријата од 5 до 80%. Volkswagen ID7 доаѓа во 2 нивоа на опременост и можност за дополнително опремување. Неговата цена се движи од 70 до 74.000 евра. Porsche Македонија ги поканува сите љубители на електричните возила подобро да го запознаат знаменосецот на електричните модели на најголемиот европски производител на батериски електрични возила. Што се случува со Chrysler? Во пресрет на својата 100 годишнина, некогаш славната марка остана со само единствен модел во понудата – моноволуменецот Пацифика стар 8 години. За екзистенцијалната криза во која се најде, првите луѓе на Chrysler го обвинуваат исклучиво претходното раководство, кога компанијата беше под италијанска капа. Како доказ за погрешната моделска политика и неинвестирањето во марката се наведува тоа што во последниве десетина години Chrysler имаше само два значајни концепта – Airflow од 2021 и пред тоа Портал од 2017. Плюс на тоа, марката беше позиционирана повисоко отколку што нејзините возила на вистина вредеа, скоро како премиум. Така, вистинското прашање сега е дали Stellantis по углед на своите европски ограноци ќе го ревитализира и Chrysler. Оптимизам секако постои, но тој може да биде срушен од желбите за брзо лансирање на нови модели на пазарот. Аспирациите укажуваат на можен електричен наследник на Chrysler 300, кој после 13 години живот лани престана да се произведува. Се очекува тој да биде наново замислен како производ кој ќе биде релевантен и доследен на визијата марката да се врати на позициите на кои многумина би сакале да ја видат. Но може би е премногу доцна за тоа, бидејќи продажбата на Chrysler во Америка лани застана на 134.000 возила, за разлика од Ford и Chevrolet кои пласираа 1,9, односно 1,7 милиони. Ентузијазмот, техничката подготвеност и високите цели секогаш биле мантра на спортското оделение на Ауди. Без оглед дали се работи за рели надпревари, трки на патеки или авантуристички потфати, Ауди секогаш давал максимум без исклучок. Таквиот пристап ја донесе историската победа на најтешкото автомобилско надпреварување на светот, пустинското рели Дакар. Годинешниот триумф не е само освојување на првото место, туку е историска победа. Ауди уште еднаш ја пишува историјата на автомобилскиот спорт. За прв пат прототип со ниски емисии, со електричен погон, батерија со висок напон и енергетски конвертор победи на најтешкото пустинско рели во светот. Тоа е Audi RSQ e-tron. Шпанците Карлос Саинц и Лукас Круз ја обезбедија првата победа на Ауди на релито Дакар по околу 7900 километри со водство од 1 час и 20 минути пред второпласираната екипа. Финиш линијата ја мина и вториот тим на Ауди во состав Матијас Екстром и Емил Берквист. Audi RSQ e-tron има електричен погон на сите тркала. Снабдувањето со енергија го обезбедува високонапонска батерија која се полни преку мотор-генератор и енергетски конвертор, со што се заштедува 60% од емисиите на CO2 во споредба со погон само на конвенционални горива. RSQ e-tron испиша ново поглавие за Ауди, но и во историјата на релито Дакар.
Дневните етапи често подолги од 400 километри, две маратонски етапи со ограничено или дури и безмрежно покривање, како и 4600 километри брзински испити од вкупните 7883 километри го карактеризираа релито Дакар во 2024 година. Карлос Саинц, кој на 61 година се навраќа на рели кариерата која се протега околу 4 децении, забележа вкупно 8 дена во водство со Лукас Круз на 12 етапи. Велат тивка вода брег рони, уште со првите вести дека Кина станала најголем извозник на автомобили во светот, низ мислите инстинктивно се појавуваат имињата на компании како што се BYD, Great Wall или Geely. Но ниту една од нив, ниту пак некој од најголемите тамошни производители не е носител на овој подем. Тоа е Chery, кој котира околу 7-8 позиција според обемот на производство, но затоа веќе 21 година е најголем кинески извозник на автомобили. Според податоците што ги објави компанијата лани, се произведени 1,9 милиони возила, што е за преку 50% повеќе од 2022. Извозот пак порасна за енормни 101% и достигна 937.000 единици. Ваквиот подем Chery го остварува преку малку различна стратегија од останатите производители. Имено компанијата во минатото на 2-3 пати со различни бизнис модели се обиде да влезе на западните пазари, но не успеа да се пробие. Затоа пак ја научи лекцијата и се концентрираше на земјите од третиот свет, каде еколошко-технички стандарди не се толку строги, а административните бариери се полабави, нудејќи им на тамошните купувачи издржливи возила со подедноставна механика и конкурентна цена. Во државите кои имаа високи царински давачки се развиваше мрежа на кооперанти кои ги монтираа возилата, па така денес Chery се смета за домашна марка во 15 земји низ целиот свет, од Тајван преку Иран до Уругвај. Како резултат на тоа, компанијата основана во 1997 досега во странство има пласирано вкупно 3,35 милиони возила. Бројката секако ќе расте, а во плановите е предвидено и отворање на фабрика во Велика Британија и континентална Европа. Успешната приказна на Opel започна во 1862 година. Тогаш Адам Opel ја создаде својата прва машина за шиење во Руселскајм, поставувајќи ги темелите на компанијата. Opel наскоро се разви во еден од најголемите производители на машини за шиење во Германија и извездуваше низ цела Европа. На својот асортиман 4 години подоцна ги додаде велосипедите, со што стана еден од првите производители на велосипеди во Германија. А потоа наред дојдоа автомобилите. Синовите на Адам Opel, Фриц и Вилхелм, се најзаслужни за почетокот на производството на автомобилите. Тие го посетија првиот германски саем на автомобили во Берлин во 1897 година и таму се сретнаа со Фридрих Луцман, кој веќе произведуваше автомобили. Браќата Opel предложија партнерство во кое ја обезбедија комплетната инфраструктура за производство. Така се роди фабриката во Руселскајм, на чии темели и денеска се одвива производството на Opel. На 21 јануари 1899 година за тогашни 116.887 марки, браќата Opel ја откупија компанијата од Луцман и ја заокружија сопственоста. Во текот на своето 125 годишно постоење, Opel изгради портфолио од 75 милиони возила произведени во своите фабрики во Европа и се етаблира не само како производител на автомобили, туку како собственик на иконски модели што оставија длабока трага во историјата на автомобилизмот и мотоспортот. Прославувањето на јубилеот означува почеток на нова ера, исто како и пред 125 години.
Тогаш компанијата стана пионер со воведувањето во автомобилската иднина, сега Opel е електричен пионер кој нуди мобилност без емисии. Додека пред 125 години Opel патент Motorwagen систем Lutzmann беше пионерско достигнување како прв автомобил од Русселсхајм, денеска тоа е најновата генерација на бестселерот Opel Astra, која е дизајнирана, развиена и произведена таму. Најдобар пример за електричната иднина се новата Astra Electric и нејзината изведба Sport Tourer Electric, која е меѓу првите електрични возила на светот со караванска каросерија и се произведува во Русселсхајм. Но тука не запират активностите на Opel. Во текот на јубилејната година, сите модели на компанијата ќе имаат и електрична изведба. Горд на своето минато, Opel чекори кон иднината без емисии, со возила кои се забавни за возење и погодни за секојдневна употреба. Економската ситуација во светот е збунувачка. На глобално ниво дивее инфлацијата, се повеќе луѓе ги мачат екзистенцијални прашања и неизвестната иднина. За еден мал, но значаен дел од популацијата се случува финансиска ренесанса, поради кој побарувачката за луксуз е нарасната во епски димензии. Токму поради таквите на светскиот пазар никнуваат луксузни автомобилски марки, чии модели во ограничена квота на производство постигнуваат неразумни цени. Следните два прилози се посветени токму на овие нелогични појави. Како што расте богатството на успешните луѓе низ светот, така се менуваат и производителите на луксузни автомобили. Веќе не се реткост вестите за рекордни продажни резултати на марките како Rolls-Royce, Lamborghini или Ferrari, кои пак во голема мерка се базирани на нивните скапи теренци. Трендот во кој суперавтомобилите остануваат некако надвор од фокусот и пазарните прилики, што со тоа се создаваат придонеси за појавување на нови и враќање на веќе подзаборавени марки возила. Така автомобилските ентузијасти ќе имаат можност повторно да се воодушевуваат на производите на Де Томасо, чиј модел со ознака P72 ќе започне да се произведува во втората половина од годинава. Инспириран од славните 60-ти, од него ќе бидат направени токму 72 примероци со почетна цена од 750.000 евра. И кај нас помалку познатата чешка марка Прага се враќа на пазарот. Нивниот адут со историско име Боема веќе започна да се произведува. Овој хиперавтомобил со тркачко педигре ќе има цена од 1,35 милиони евра и освен во Европа ќе биде понуден и на арапскиот свет и во Соединетите Американски држави. Со слични желби се водеше и австралиската компанија Brabham, но не успеа во намерата да ја реинкарнира некогашната слава на името што го носи. Нејзиниот основач, најмладиот син на трикратниот светски првак во Формула 1, Джек Брабем, после 6 години поминати главно во несогласувања, се разиде со најголемиот акционер, останувајќи без средства за работа. Штета, затоа што нивниот предлог за враќање во автомобилскиот свет навистина добро изгледаше. Иако продажбата расте, поседувањето на автомобил станува фантазија за милиони американци. Според аналитичарите, оние кои заработуваат помалку од $100,000 годишно, тешко дека ќе си го дозволат тоа. Покрај високите цени на возилата, дополнителни главоболки создаваат високите камати, скапото одржување и намалената понуда на поевтини и подостапни модели. Бројките велат дека во споредба со периодот пред пандемијата цените на возилата се покачени за 30%, што во реалноста е и повеќе бидејќи попустите што ги даваа производителите и дилерите значително проретчија.
Конкретно, просечната цена на нов автомобил во Америка за овој период се искачи од 38.500 на преку $50.000. Економистите велат дека секој купувач треба да размислува да не троши повеќе од 10 до 15% од своите месечни примања за автомобил, вклучувајќи се во тоа, од ратата за кредитот до горивото. Врз основа на овој критериум, 60% од домакинствата и 82% од поединците во Соединетите Американски држави моментално не можат да купат нов автомобил. Некои дури не можат да размислуваат ни за половни автомобили, бидејќи нивната просечна цена лани изнесуваше $31.000, што пак е за скоро 40% повеќе од 2019 година. Колку и да е сурова, статистиката ја покажува реалната состојба. Ние, обичните луѓе, може само да се надеваме на подобро утре и напорно да работиме тоа да се оствари. До следната наша средба за 7 дена ве поздравувам. До гледање.